Always look on the light side of life. If life seems jolly rotten, there's something you've forgotten, and that's to laugh and smile and dance and sing. When you're feeling in the dumps, don't be silly chumps, just purse your lips and whistle, that's the thing. Hey, always look on the bright side of life. Come on. Always look on the bright. Come on. Always look on the bright side of life. Понекогаш кога ќе не знаеш што да кажеш, поарно е да си ќутиш. Ништо да не зборвиш. Абе уста да не отвориш. Не за џабе се рекло, молчењето е злато. И вистина така е. Например, брзаш за некаде и се лизгаш по скали. Абе лом се праиш. Нога, рака, гла кршиш. И ти идат ком шивката од на втори и ти викат: леле, ногата ја скрши? Да не се удри, а? Ти овкаш, коси, корниш, уста не можеш да отвориш. А таја... Те боли? А? Не, баш фино ми е. Топ се осеќам. Знаеш како се осеќам добро кога ќе скршам нога? Кршење на екстремитети и тешки телесни повреди ми се замена за спа третман. Нов тип на велнес е ова. Нов тип на медитација. Ги кршиш двете нозе за да не оиш по погрешни патишта. Древна кинеска тајна за подмладување е тоа. Ја кршиш глата и неверојатен еден наплив на позитивна енергија ти иде. Како да ми викат некој однатре: браво, ти ова денес што го направи е децимала од се што можеш да постигнеш со себе. Вака бе дете, ако продолжиш, далеку ќе дотуркаш. Ти овкаш пишти шта те прашвит дали те болело. Нормално дека ме боли, бич! И имат потреба да емпатираш со мене. И немат потреба да емпатираш со мене. Шо ке ми речиш сега? Леле, те сваќам, знам како ти е. Од кај знаеш, ма? Од кај знаеш? Да немаш во младоста бидено во Виетнам случајно? Или во четврто имавте слободни активности после часој и учителката ве носеше во каменолом на принудна работа? Знаела таја колку болит. Шо татко ти дан беше боксер, шо не поднесвит многу етанол и ти му беше во замена за вреќа за боксирање во детството? Знаела таја колку болит. Тебе ногте да ти се скршит, ке паднеш во тешка депресија, а не да спукаш под коленица по скали. Ама јас искрено сакам да знам дали те боли. Епа искрено, појке ме болит шо сакаш ти да знаеш, отколку шо ме болит ногава. Безпотребна емпатија. Или ке раскиниш со женска и ке ти речат: леле, не ојте појке заедно. Не, вчера раскинавме. Леле, душиче, загреаота, ооо. Зошто ма загреаота? Зошто загреаота? Дебилна беше и ме манипулираше. Толку бев заслепен покрај неја, шо не приметив дек пуштила бркој во меѓувреме дур бевме заедно. Нема потреба да емпатираш со мене. Без потребна емпатија не ќам. Always look on the light side of life. If life seems jolly rotten, there's something you've forgotten, and that's to laugh and smile and dance and sing. When you're feeling in the dumps, don't be silly chumps, just purse your lips and whistle, that's the thing. Hey, always look on the bright side of life. Come on. Always look on the bright. Come on. Always look on the bright side of life. Има типо и типки шо за све се чаталат. Шо ти е бе, брат? Јас со кална патиките дома, а ти влезам...
Тепихот ќе ти го облагородам. Мене бе брат, потта на лаванда ми мирисат. Тие се секогаш понапред од обичниот човечки поредок. Зани Файнштајн е провинцијалец, сејляк од Австрија. И дали типот е гение или сејляк, за нив тоа е релативна работа. Тоа се оние типо и типки што константно си ги менват правилата на однесување и живење во зависност како нив им одговарат. Пошо светов за нив е создаен, за нив Адам и Ева се само предгрупа. За нив Господ постоит само ради грижа за корисници. Тие се секогаш во право. Нивни став е дека мајка им требала да ги прашат пред да ги родит. И се во вечна борба со остатокот од универзумов. За нив постоење е глаголско дејство што треба да го заслужиш. И гравитацијава погрешно функционират, пошто треба да даваш, а не да влечиш и да примаш. Абе тие се едноставно натработите. High society. За нив поделбата на класи во обштеството се состои од сиромашни, средни, богати и луѓе што заслужват кислород. Ако е типка, таја не одит по тротоар. Не, таја лебдит во воздух. Единствен контакт со почва е ако имат камен во бубрегот. Ти викат дека си сејляк ако избркаш гладно улично куче. А ти го бркаш кучево зашто имат пена во устата и беснило и се бориш за живот. Е дама и таја се борит за правата на животните. И беше присутна кога за последен пат се размножи последната панда на светов. Ја спаси пастрмката од истребување и рачно мрестит лососи во плитко. Се бори таја за правата на животните. А во плакарота кој отвориш, ќе се осеќаш како пола золошка да си ги соблекла крзната и ошле сите на утакмица по ватерпол. Не изе и пречит градската бучава. За неа децибел е мерка за тоа колку и е напорно во животов. Природен слухиста, сваќаш, за неа амол звучит како напор и нигде не од пешки. На втор спрат да требит кај комшивкава да слезит на кафе, такси викат и не се возит во градски транспорт. Не, за неа автобусите се полезни само за да ја соберат баграта од на улица. За да не дишат ист воздух со неа. До толку се сметат совршена што грип не ја фаќат човече. Покрај неа млеко да подквасиш, нема да фатит мајата. Абе, до толку е совршена што ќе најд коска во филе од панга. Ако е тип, тогаш гледат во кафичов шо пијат другите околу масиве. Ако пијат кафе или пиво, тој виски порачвит. Пошо му е глупо да е дел од масата. Сваќаеш, тој не сакат никогаш да бидит маса, тој секојаш сакат да е дефиниција. За него виски не е статус пијачка, туку изговор, за да ги потроши цитните пари. Ако пијат сите околу виски, тој вода порачвит, флаширана. Зато шо шо значи чешмовача? Вода без амбалажа? Без етикета? Без да видат другите дек 70 денари водата коштат? Тоа е ко да ја клецаш Скарлет Јохансон и на никој да не се пофалиш. Си пиет вода флаширана, така? Пошо не е будала и алкохоличар, ко пола читав свет. Тој промовират здрав стил на живот. За него келнер не е човек што служит јадење и пиење, туку професија за пола свет да имат со шо да се занимават. Тој кој ќе влезит в банка за салдо да проверит, банкава му делуват ко да влегол во спа центар човече, а не како причина за инфаркт. И оттука, од кафичот, после на джогингот, ако немаше предходно планирано, пошто тоа е единствен начин како да испотит и да се осеќат како обичен граѓанин. Пошто кој ќе добијат сметка за парно или за струја, тој не потит. Или тип како ќе дојд шо продават карамфили во кафичов. Здраво, сакате да ја почестите дамата? И сите мрчат. Не фала, за тие пари поарно, место да ја купам три карамфили, во Маврово ќе ја носам на викенд. Пошо е претерано да бараш 1000 денари за карамфил,
кој што е спурен и завиткан во целофан ист како рефус мартадела. А типов не. Тој се чатали и викат на цел глас. Цел кафич да го слушни. Дечки, ај не го малтретирајте момичево, а купвите, купвете. Ако не, остајте го, девојчето си работи чесно и поштено. Ела, моме, јас ќе ти купам. По колку се? По 1000 денари. Да бе, по 1000-арка, така символично. Колку целофанот да се исплати ти, то шо ќе остани цитнуријата да ја покријам хипотека на застанот. Тогаш типов одма промена на серва. Види, не ми е до парите, мислам јас ќе купам, ама не е то, сваѓаш. Мислам, поарно на вечера те носам, сваѓаш, сакам да инвестирам во тебе. Јас ќе оземам цвеќе до ќе офрлям, не е то, ме сваѓаш. Да, ти се бориш за сите нас, обични смртници на планетава, ти си незнајниот херој. Шо е одговорен за севкупниот благодет на сите, а најмногу за буџетскиот дефицит лани, како и можноста да добијат тендер матни поединци. Ти имаш уште 9 животи и ова што ќе ни поклониш нам еден, ти е како да си раситнал 1000-арка, забакшиш да остаиш. Ситуацијата да имаш леп патлиџан и сирење дома му е бледа како стар виц. Што го заборал зезајки се со смешки од типот коктел диња пршуче. Ти се во животов имаш поминато. Ние кај шојме, ти оттаму се враќаш. Ова ти е еден вид училишно образовна програма. За кого? За нас. И сиве овие примери што ги набројав, немет абсолютно никаква врска со битолски кабадаја, скопски фраер или антички охриѓанец. Сите тие се типични фаци со стил етнос, секој добар во своја категорија и во различно годишно време. Например, кабадаја битолски ќе се измуват и со сестра му само за да имат поголем број на женски фатено. Скопски фраер ќе купит кола од 30.000 евра, а станот ќе го стави под хипотека. Не за друго, за да е дел од ова динамично време. А антички охриѓанец и газ ќе раскинит само за да те убедит дека ноември е најчиста водата за капење, за да ја продолжит сезоната. Ама чатализатор, тоа е посебна категорија. Но да внимаваме, старите мудри лица велат. Кој претерано се чатали, живот ќе си батали. Или во една по-класична народска варијанта. Откол накол, поголемиот ќе е причина за ректална инфекција. Always look on the light side of life. If life seems jolly rotten, there's something you've forgotten. And that's to laugh and smile and dance and sing. When you're feeling in the dumps, don't be silly chumps. Just purse your lips and whistle, that's the thing. Hey, oh.